Третолигашот Шкендија од Тарачиново во новата сезона од Трета лига Север ќе влезе со високи амбиции, односно ќе го напаѓа првото место и со тоа да го освои баражот за влез во втората македонска фудбалска лига. Минатата сезона Шкендија од Тарачиново заврши на второто место со еден бод помалку од шампионот Куманово, кој пак загуби во баражот второлигашот Победа, која остана во втората лига. Шкендија го претстави првото засилување за новата сезона. Станува збор за Борјан Тодоровски, кој доаѓа од екипата на Аеродром. 26-годишникот ги има поминато младинските категории на Вардар, потоа настапуваше една полусезона за Локомотива Бенто Експорт, а исто така една полусезона беше дел и од некогашниот прволигаш Евромилк од Горно Лисичи. Тодоровски дресот на Аеродром го носи од октомври 2020 година, а сега го облекува и дресот на Шкендија Рачиново. Ветувањето на Борјан Тодоровски беше дека ќе даде максимум на неговите настапи за да ги израдува навивачите на Шкендија и да ги оствариме целите за освојување на шампионската титула и промоција во втората лига, велат од клубот. Трета лига Север е најголем регион во кој конкуренцијата е најголема во однос на останатите четири третолигашки региони.